Арбен Таравари со мнозинство гласови е избран за претседател на Алијанса за Албанците на вонреден партиски конгрес кој денеска се одржа во Тетово. Досегашниот вршител на должноста претседател беше и единствен кандидат за оваа функција. Тој истакна дека политиките на партијата ќе продолжат како и досега, а ќе спроведат и континуирана кампања до следните избори. Додека се одржат следните избори, значи ќе биде кампања врата на врата, да ги отвориме вратите на партијата, да доближуваме што повеќе луѓе, посебно интелектуалци, кои ни се неопходни за успешно функционирање на партијата, професионализација на партијата, така да овие ќе бидат и реорганизирање во одредени слаби точки кои што ги сметаме дека нашата партија баш не функционира како што треба, таму ќе имаме интервенции, се надевам дека ќе ги подобриме структурите на партијата. Таравари не ја исклучува можноста за влез во влада, но одлуката ќе ја соопштат откако ќе се формираат партиските тела. Не исклучувам можност, меѓутоа за сега нема таква понуда, да речам. Меѓутоа, ви велам, ја очекував и да се формираат партиските тела. Без тоа некако доаѓа како да еден човек одлучува. Зијадин Села по оставката по поразот на локалните избори во Тетово го предложил Таравари, затоа што сметал дека тој ќе го продолжи патот на Алијанса за Албанците. На денешниот трет конгрес партијата направи промени во статутот кои досега не биле предвидени. Се воведе нова функција претседател на собранието на партијата, а беше донесен и етички кодекс за однесувањето на членовите и функционерите.